Со меморандумот се обврзуваме во наредниот период да ја доизградиме и модернизираме пругата до границата со Бугарија, а исто така владата на Република Македонија се обврза да ја доизгради пругата до нашата граница со што целосно ќе го заокружиме железничкото поврзување. Република Бугарија со меморандумот се обврза модернизацијата на железничката линија од Софија до Гюешево да биде завршена до крајот на 2026 година. Веќе постои пруга на оваа линија, а делот од Гюешево до границата со Република Македонија да биде завршена до крајот на 2027 година.